Дали знаете газдите Австралија, Швајцарија, Германија, што работиме? Дали вие знаете како не плаќат од тие 150 евро платата што ми е, и исхрана, и патни, и други трошкови што треба? Се од тоа. Толку вкупно. Што останат, колку глеса да, како венчанка што взимат исхрана, по 2,5, рачунај ги 500 денари имам превоз, 2,5, 3, е од тие 9,000. 3 6 на мен. А колко, на колко време е вашу тековен договор? Па мисля на 3 месеци. Много се работи, много, како да кажем, от надлежните викания. Неиздържливо е, не може да се издържи така, що паузи трябва да има, а нема. Не смееш да станеш. И така. Нямаше да се маш ми сега, директор. Сите думат, работниците не ле. Секој сака дума. Ко сме си сите таму, кај директор ојде само. Директор каја сада. Само шо, шо продумај на дума и готово, не смееш. Викате, ојди си и готово, ојде с друга ќе најде. И затоа работниците не смеат да се побунат, сега потраат. А таква е кај нас криза. Па има. Да донасат работа, да се работи и да знаат, и нищо ни плаќат газите на нас. Да се знае да се работи, работникот сака да работи, али сега и да вземе.